Ова е задња утакмица годинава што ја правиме у осумте спортови што ги организираме. И да ви посакам на двете екипи добра утакмица, нека победи подобриот. Мотив повише ви е што заедно со седумте други екипи кои што досега имаат добиено, на 12-ти финалистите, најдобрите, патуваат на сметка на градот за Подгорица. Таму ќе бидете сместени некои од вас и на море, така што имате четири дена каде што ќе играме утакмици со вашите врсници од Црна Гора. И уште еден куриозитет, најдобрите 105 спортисти добиваат месечна стипендија од град Скопје, така што имате повеќе и повеќе мотиви. Ја имам ќерка одбојкарка, така што ми е многу добро познато, многу добро познато низ што се треба да поминете за да стасате до финале на градска, така што имајте убава утакмица, додека сум ја градоначалник, најдобрите екипи секогаш ќе патуваат и најдобрите спортисти секогаш ќе добиваат стипендии од градот Скопје. Ајде, чао, живи и здрави!